музичката академија при Универзитетот Коце Делчев во Штип на катедрата за етнопедагогија. Моментално сум студент на втор цикл студи, како и демонстратор на истата катедра. Во мај 2020 година ја освоих првата награда на студентската конференција за етномузикологија, историја, теорија и практика на конзерваториумот Римски Корсаков во Санкт Петербург, Русија, под менторство на професор доктор Орна Величкова.